Ајде, отиде. Еве мене. Еве мене. Ајде. Нека ти е среќен денот, домаќине. Да имаш сила да набереш многу дрва. Да имаш сила да ги донесеш и да имаме среќа да ги продадеш и убави пари да си земеме. Да, да. Ајде. Да имаш ова, да имаш она, да имаш не знам што. Море да си имав едно магаренце што ќе ми ги носи дрвата или некој што ќе ми помогне малку. Еми, за магаренце не можам ништо да помогнам. Нема. А за помагање пак што велиш, можам јас да ти помогнам. Кај се видело жена дрва да бере? Еми, сега, ако не се видело досега, нека се види од сега. Сега, кога така сакал Господ, кога немаме еден син, сега да тргне со тебе да ти помогне, мора така да биде. Ајде, ајде, да ми се смее народот. Да ме види и со тебе како одам по дрва. Е, да те види, па кој ќе не види? Знаеш што? И тој што ќе не види од кај знае кај одиме, ќе си одиме, ќе седиме, па ќе фатиме високо угоре во планината и никој нема да не види, па и ако не види, да. Па штом велиш така, ајде да одиме. Ајде да ти помогнам, па греота си сам. Ама, не, не, не. Адам и Ева се виновни за сето ова. Тие се виновни што го почна овој човечки род, та вака цел живот да тегнеме и да се мачиме. Знаев, знаев. Слушај, човек, остави ги и Адам и Ева на мира луѓето. Остави ги што ти стори, Како да ги оставам? Како да ги оставам? Ајде, Адам и да го оставам, ама Ева, Ева, а, та жена што те сака. Та не натера сите така да теглиме. Не, да, ајде, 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 доста. Доста им е за денеска. Ајде, ајде. Ќе ги оставиш на мира. Ајде. Ајде, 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 ајде. Види го. Убаво. Ова да го исечеме, а? Ова да го... Ова. Видиш колку е дебело. Не ќе можеме тоа да го исечеме. Дебело е. Дебело е. Јас ќе ти помогнам. А, ти ќе ми помогнеш. Од голема помош ти ми ти. Ау, од голема, нели, ти помагам, ти помагам, Да. а цел ден ти помагам и помагам колку што можам. Да, да, Помагам, да. Помагам и повеќе од што можам, Знам, така е? Знам, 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 гледам дека се трудиш. Ама толку ти дал Господ. Господ е крив за сѐ. Да, Господ. Господ е крив за сѐ. Слушај! Ето ова, потекнува. Не валкај го името на Бога! Добро, де, добро. Ево, ќе го сечиме. Ај тоа. Честите, царе, ништо не уловивме денес. Наидовме на некои траги, но животните изгледа се разбегале. А, и денеска денот ни отиде. Ништо не уловивме. Не е само овој ден, а и овој не е завршен, честити царе. Море, ако се растрчеме, може да истераме некоја дива свиња од легавото. А? Е, денеска нешто не ми се лови. Сакам тро да си поседнеме тука и да подкаснеме. Слуги, дајте го јадењето ваму и постелете да седнеме да подкаснеме тро. Аха, сега, сега. Целото јадење да го ставам или половината? Па, што ме прашуваш мене? Прашај го царот. Царот да го прашам? Да. Ќе умрем од страв. Ја да го погледнам царот, ја ќе се направам фиран сио. Ќе се направам. Зошто бе, тоа дека си нов, дека ти е прв пат. Инаку царот, знаеш, е многу добар. Ај, ти си стар, ти прашај го. Не се лути тој кога ќе го прашаш нешто или ќе му кажеш нешто добро. Ај да го, ние да го, ај ти да го, те си, а? Прашај го. Ај, одете вие тро, приседнете таму да си отпочините. Ајде. Ајде. А вие, бре, што зборувате таму? Ела да вам. Честити цару, ние колку мислевме да ставиме од ова, тој мислеше, Е, ај, кажи. Зашто јас сум, Не, не можеш ти да кажеш. Ај, кажи ти ако знаеш. Честити цару. Ме праша дали да го извадиме сега целото јадење или да чуваме и за второто јадење. Аха, аха. Јас му реков, зошто ме праша мене, да ве праша вас. А нас. А тој вика дека се плаши. Се плашам, честити цару. Е, па, видете си. Нека биде така, нека биде. Ќе биде, честити цару, ќе биде. Ајде, да знам јас како. Чек, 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 чек. Изгледа не сме тука сами. Калиба има некој. Ај, одете, видете кој е. Е, фати го. Да. Да, не ви. Добро е, добро, доста е, доста е. Остави го тоа, добро е. Ај, доста е. Ај да се одмориме малку, да каснеме. Не може веќе од сабајле. И јас не можам веќе. И харно се сети, умрев за јадење. Да ти кажам право. Е, тука, тука стави до дрвото. Седни, седни тука. Вака. Земи го ова. Кај го таму? Што донесе? Ајде, што дал Господ? А? Видовте ли некого? Маж и жена сечат дрва, цару. Сега седнаа да јадат. Аха. А наслушнавте ли што зборуваат? А, сега, наслушнавте, тоа се едни прости луѓе и што можеш од нив да чуеш, честити цару? Ништо, што? Се едно и исто зборуваат. А? Неќе е така. Тие се прости луѓе, ама некогаш од нив можеш да научиш нешто што и од многу умни што ги мислиме не можеш да го чуеш, ниту да го научиш. Јас ќе направам вака. Ќе одам јас до кај нив, да ги наслушам, да видам што зборуваат. Ако не слушнам нешто умно, може ќе слушнам нешто смешно. Вие со јадењето тука да ме чекате, а јас ќе одам да наслушам. А, добро, добро. Добро. Е, ај. Ова и не лути. Не лути. Од лутите скинав. Ти реков да донесеш лути. Животот. Не лути. Што го живееме. На олку работа човек да не може саглам ни да се најаде. Човеку, колку е, толку е. Какво е, такво е, замолчи. Остави ме. Остави ме еден залак леб на раат да изедам. Ќе зборувам, ете, нема да те оставам. Ќе зборувам зашто не е право. Е, не е право. Право е тоа. Знам. Пак ќе почнеш сега. Пак за Адам и за Ева ќе почнеш, аман, човек. Остави ги на рад луѓето, остави ги на рад. Не ги оставам, не ги оставам и не ги оставам. Тие се виновни за се. Знае, знае. Јас ќе кажам, тие се, да не беа Адам и Ева, не ќе беше се ова вака. Леле. Не ќе бевме ние воопшто. За се се виновни, Адам и Ева се виновни. Не можам да те слушам, човек. Добар ден, добри луѓе. Простете, ако ве исплашив. Ви го слушнав муабетот што го правите. Честити, царе. Честити, царе. Не, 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 не сме виновни. Ништо не рековме лошо. Не, не, не. Ништо не рековме против царштината. Ништо против царштината. За сиромаштијата си збориме. За сиромаштијата си збориме. Ако ве слушнав што зборувате, па затоа си реков да ве земам јас вас кај мене во царството мое, во дворецот. Ама ништо лошо не направивме, ништо, ништо не сме кажали. Маж ми зборуваше за, ама за Адам и за Ева беше тоа. Знам, не, знам, за знам. Против Адам. Знам дека ништо лошо не рековте. Затоа сакам само да ве однесам кај мене, да си седите кај мене во дворецот и тука да си живеете. Ништо друго. Само тоа и Само тоа. Ништо друго. Е, па, ако е само тоа. Од ова полошо не може да биде. Ете. Аха. Е, па, ајде, станете и лека полека по мене во дворецот. Царска заповед. Како ќе речеш? Не, мора да се Не, така. Царска заповед. Ајде. Не се преречува. Ајде по мене. Ќе земам секирата. Секирчето. Ајде. Ајде, оди ти напред. Пак нови чаршаф. Ама, домаќине, што е ова што не снајде? Пак ли ќе јадеме? Ајде сега, заповедајте, каснете малку. Ајде. Ајде, не плашете се, што се плашите? Јас така се плашев на почетокот од кралот. Колку се плашев, се ги снемам гајле. А сега не се плаши. Ич, нема. Пред тоа не смееше ништо да праша. Се плашеше од сенката. Ај, и ние така. Се сеќаваш кога ти велев дека не треба да се плашиш, дека царот е добар Сеќавам, да ги оставиме луѓето да јадат. Да не се плашиме, а? Не треба. Абе, за плашење. Плашете се. А, да, а? Не се плашам, ама Јадите, ајде. Ова е премногу убаво за да трае. А? Не, ти не се плашиш? Не се плашам, ама кој знае што ќе испадне од ова. Што ќе испадне, домаќине, што ќе испадне? Нешто царот наумил овде, ама не знам што ќе испадне од оваа работа. Колку денови оди, толку јадења, толку. Секој ден од кога сме дојдени, од убаво, поубаво, што? Многу арно не е на арно. Да знаеш. Слушај, немој пак да почнеш да ми ги спомнуваш оние двајца. Кој? Адам и... Добро, добро, добро. Да ги спомнуваш. Ама ова галибак е за јадење. За јадење. Да јадам, смеам да јадам. Јади. Нема да згрешиме, така ни на... Па нема да згрешиме, царска заповед е. Соратници мои, сакам да ве прашам, како се гостите мои? А? Еми, јадат, пијат, пијат, цару. Среќни и задоволни, честити царе. А? Ете, ако го сакаше тоа, го имаш. И ти благословуваат, цару, и многу ти заблагодаруваат. Ако е само тоа, честити царе, ете, сѐ е во ред. Ама ми се чини дека ти сакаш нешто да правиш со нив. Сакаш да правиш нешто, цару, а? Советници мои, ќе ви кажам. Кога отидов кај нив, кај што го сечеа дрвото, наслушав што зборуваат. Мажот постојано зборуваше против Адам и Ева. Демек, тие им биле виновни за сѐ. Адам и Ева, Адам и Ева. Сѐ тие биле виновни. Па затоа сум наумил нешто. Утре, кога слугите мои ќе одат да им го однесат јадењето, вие ќе ставите во еден сак. Ќе пукнам веќе од јадење. Може и види. Мора. Го соправивме селото. Ако донесат, пак ќе јадам, да знаеш. Пак? Еве, еве. Ако е, јадете, јадете. Да сте живи. Каснавте малку, каснавте. Си каснавме, си каснавме. Слушајте сега, слушајте. Царот заповеда ова тука да го оставиме. Ако? И рече да не сте го отворале капакот. Има нешто за јадење, ама ќе јадете кога тој ќе заповеда. Е, така. Така рече? Да. Е, а знаете што има внатре? А? Не знам. Чекај, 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 чекај. Само вака. Благо. Солено. Кисело. Царот рече, ич да не го гибате капакот, да не го кревате, да не гледате шо има внатре. Ти не знаеш што има. Ти ништо не знаеш. Јас знам што има, царот. Јас не знам што има. Не знам што има. Само, знаете што? Јадете и не прашувајте ништо. Ама, за јадење ли е? Јадете, кажа дека е за јадење. Ајде, јадете и не прашувајте. Повели, честити цар. А каде е другиот? Другиот е кај вратата. Гледа. А го однесовте ли јадењето денеска, кој шо ви кажав, а? Да, да, честити цару, го однесов. Ај, а што рекоа за затворениот сад, а? Ништо, само прашаа дали знаеме што има внатре. А им рековме дека не знаеме и дека не треба да го отворат капакот. Празно го. И сега ти ќе одиш пак таму кај другиот слуга, да, кај другарот ти. И вие, еден од вас секогаш да има и да гледа, да ѕирка, да, што ќе се случува внатре. Внимавајте. Јали двајцата, јали еден од двајцата секогаш. И за сѐ да ме известувате мене. Бидуа? Бидуа. Така е, честити цар. Е, сега тој е таму, а јас ќе отидам да го заменам. Е, така. Ајде. Што се кокориш, бе, ти? Ти јадеш, ти јадеш, а? Да. Ако да си јадеш, да се најадеш, јас не можам повеќе. Ќе пукнам, ќе пукнам. Ој. Цел живот гладувам. Кога ми ти пипер ќе ме раниш. Јадам. Да чекам. Се ќе јадам. Ама. Ама, ама, ама. Што ѕиркаш таму? Зошто ѕиркаш таму? Така, овде ми е, сакам да ѕирнам малку да видам што има внатре. Што има, има. Царска заповед е тоа. Не се крши. Добротвор наш е. Како така? Рекол да не гибаме, да не допираме, да не ѕиркаме и нема. А, рекоа дека е за јадење нешто. Ми знам дека е за јадење, ама малку да ѕирнам. Не. Малку да. Не. Избега. Кој? Глупцето. Глупцето. Фати го, фати го, фати го, фати го, бргу, фати го, фати го, царовското ѕве, фати го, фати го, фати го, бргу. Готово. Тоа е, тука е. Честити царе, честити царе, го отворија капакот. Викаат, трчаат низ собата, го бркаат глупчето. Е, ај, оди и веднаш донеси ги ваму. Браво, браво, цару. Еј, колкава мудро. Е, види. Навистина, успеа во идурмата. Е, би како, а? Тоа и го мислеше, честити царе, тоа и ти успеа. Абе, сега да ве прашам, пак ли Адам и Ева ви се виновни? Честити царе, на колена те молиме, аман да ни простиш. Аман да ни простиш. Ќе ви простам толкуа, колкуа да не ве погубам. Ама ќе ве вратам пак таму од кај што дојдовте. Ама, зар пак да се мачиме како црни ѓаволи? Пак ромите. Не сакам да чујам повеќе ниту збор од вас. Како бе, не ви е срам? Ве хранев, ве чував од убо поубо, а вие една заповед не можевте да извршите, не можевте да послушате. И сетне Адам и Ева ви се виновни. Ајде, дим да ве нема од тука и поиќе да не сум слушнал збор дека Адам и Ева ви се виновни. Из оваа врата. Реков јас дека те се виновни. Адам. За да не отвори Адам и Ева. Бетер си од Ева, бетер си од Адам, бетер си од сите. Како не? О, се. Да не беа Адам и Ева, тие не ќе можат да се